ако нема искреност и ако нема навистина соживување со граѓаните, ако тоа е фабрички поставено како на лента и како бројка, тогаш нема да има резултати, веројатно затоа и сега со долги години не можат да постигнат резултати. Они се занимаваат со небитни работи. Покрај тоа, да не коментираме дека они таа активност ја најавуваат 6 месеци веќе, дека сега ќе тргнеле со граѓаните, ќе докажеле демократија, не знам, уште никаде ги нема и веројатно така ќе биде. Се зима ќе фати, па ќе ги малце ќе им студи повеќе од што треба, така да не очекувам ништо сериозно и жалам што е така, искрено. Заради тоа што покажуваат огромна хаотичност во своето функционирање.